Темата на денешната дебата гласи влијанието на мас медиумите врз младите. Станува збор за една актуелна тема. Именно мас медиумите доста го променија животот во 21-виот век, имаат директно влијание врз младите. За време на говорењето се на еден говорник, спротивната страна има право да даде најмногу две реплики. Во тимот на афермативците, од мојата десна страна, се Севда Мемиш и Сара Бојкова, а во кои што тврдат дека мас медиумите имаат позитивно влијание врз младите, и од мојата лева страна е тимот на негативците, кои што тврдат дека мас медиумите имаат негативно влијание, и овде ќе говорат Мартина Јованова и Илија Баласки. Сега предлагам да отвориме дебатата и да започнеме со истата, така што ќе ослушнеме воведното излагање на тимот на афермативците, па и давам збор на Севда Мемиш. Повели Севда. Добар ден, добро дојдете во нашата дебата. Јас сум Севда Мемиш, од страна на афермативците, кој ќе зборувам за позитивното влијание на мас медиумите врз млади. Подемот на интернет технологијата и појавата в социјалните мрежи придонесе значени промени кои влијат врз секојдневието на луѓето. Создавањето на социјалните мрежи воспостави еден нов систем на полесно функционирање, информирање, како и комуницирање помеѓу луѓе. Како што е подото во своите последните истражувања во 2022 година, е направено дека 4,6 милијарди луѓе са активни корисници на социјалните мрежи. Така што денес најпопуларни корисени социјални мрежи се Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter и уште многу други. Според овие статистики може да разгледаме дека се зголемува бројот на корисниците на социјалните мрежи. Но дали сме свесни што е причината за нивното зголемување? Па затоа, со зголемување на бројот на корисниците на социјалните мрежи се зголемува и луѓето со своите реакции да преземат нешто. Така што секојдневно се соочуваме на интернет со оние кампањи како така наречени барање права. Се отварат хештеги за тоа, за апсење и ослободување некој, за истрага или разрешување некој. Да се прашувате ли зошто луѓето пратат да ја барат на социјалните мрежи? Би одговорила овако. Луѓето и во најдемократската држава не се третираат подеднакво. Одредени карактеристики на луѓето влијат врз одлуките на судовите или на органите на власт. Па затоа, овие неправилности кои луѓето се соочуваат денес не остануваат во тие држави или во тие места каде се случуваат. Со едноставно споделување на неправилноста, таа станува главна тренд тема на денот и добива реакции скоро на целиот свет. Денес сите сме свесни дека информациите најбрзо ги добиваме преку социјалните мрежи. Тоа е денешната реалност. Но дали сме свесни дека тие информации може некогаш да не го спасат и нашиот живот? Така, според последните истражувања кои се направено дека во 2022 година информациите кои ги добиваме за природните катастрофи може да не бидат многу полза и да го спасат нашиот живот. Се извинувам, Севда, овде тимот на негативците побара право на реплика. Некои информации на интернет може да не го спасат животот, но како би знаеле дека тие информации не се лажни? Па така, ние како активни корисници на социјалните мрежи сме свесни, имаме стекната способност да ги селектираме потоци. Односно, ако најдеме некоја информација која не ни делува точно, нејзината точност можеме да слободно да го споделиме, да го провериме на социјалните мрежи кои се поделени од официјалните страни. Например, ако станува збор за некоје прашање од страна на владата, ако мислиме дека тоа е неточно, слободно можеме на веб страната на владата да го провериме нејзината точност. Во однос на информациите кои се суваат многу брзо до нас, може да ги користиме и природните катастрофи. Односно, во светот секојдневно се случуваат природните катастрофи. Не можеме да ги спречиме природните катастрофи, но со информациите кои ги добиваме многу брзо преку социјалните мрежи, можеме да ги намалиме нивните последици. Оваа технологија може би е најкорисна од страна на бегалците. Така што во 2014 година, само во 2014 година загинаа над 3 мигранти, патувајќи се од Егејското море кон западноевропските држави.
со појавата на приватната група на Facebook, која е постојано со ажирување на податоци за тоа како ќе биде времето, колку висините на брановите, дали е без водонегоиското море да се патува, оваа бројка е многу значително е намалена. Односно и со реакциите кои ги добија, кои се упутија во социјалните мрежи, луѓето почнаа да помалку да загинаат из Егејското море. Така што во однос на возбудување реакции, социјалните мрежи се користат како најголемо средство. Но, дали сте свесни дека во социјалните мрежи може да има и фондови, може да се отварат и фондови во кои може да се помогат на сиромашни држави или на луѓе, за кои се во неизбежна ситуација, дали поради војна, осиромашување, економска криза или па природна катастрофа. Например, во 2021 година се отвори фонд во 2021 година, кога Турција се соочуваше со големиот пожар, се отвори фонд, така што на овој фонд се собра над 5 милиони долари, кои понатаму се користеа за обновување на шумата и немно понатамошно одгледување. Сета овде повторно би те прекинала, бидејќи тимот на негативците повторно побара право на реплика. Севда, што ќе се случи ако некој отвори важна сметка? Важен фонд на... за смрдение на донации. Повака, може секој да се злоупотребат позитивните страни на социјалните мрежи, но за да се отвори фонд на социјалните мрежи, мора да се почитува според законот за здружение и фондации. Оно секој фонд треба да биде регистрирана и таа треба да има дозвола. Доколку не постои дозвола за фондот, таа мора одма да се пријави и да се преземе одредена активност. Во ред? Така што причината за тоа што социјалните мрежи денес е по-популарни според мене се токму ови. Например, неизвената брза достапност до секој граѓанин без разлика пол, раса, вера и друго, ја прават социјалните мрежи многу по-ефикасни. Во однос на дискриминацијата, социјалните мрежи се места со најмала дискриминација на женскиот пол. Така што според истражувањето на Ray Research, кој го направил, докажал дека 71% од вкупниот број на корисници на социјалните мрежи припаѓаат на женскиот пол. Па затоа, може да кажем дека женскиот пол владее на социјалните мрежи и е намалила дискриминацијата врз истите. Од целото моје излагање може да заклучиме дека светот би било многу полесен, многу по-ефикасен и по-популарен доколку постојат социјалните мрежи. Добро, мислам дека имаме добро излагање во однос на аргументите за позитивното влијание на маса медиумите, а сега давам збор на тимот на негативците да изслушнеме и аргументите за негативното влијание на мас медиумите, така што давам збор на Мартина Јован. Добар ден, јас сум Мартина Јованова и заедно со мојот колега денес ќе го представуваме тимот на негативците. Може би делам исто мислење со многу луѓе, но ќе најдам различни зборови да го искажам истото. Прво, она на што може лошо да влија интернетот е самодовербата, обично кај младите луѓе. Гледајќи нечи живот, прикажан из фотографии на Facebook или Instagram, нас не доведува до прашање зашто ние не сме среќни како нив, зашто ние немаме доволно финансиски средства да одидеме на места каде биле одредени луѓе и сето тоа ни предизвикува страх, стрес или депресија. На овој начин ние стануваме зависни од користење на социјалните мрежи во страх дека ќе пропуштиме нешто за туѓите животи, кои наведом се совршени. Почнуваме да губиме контакт со реалниот живот. Луѓето кои се околу нас не стануваат се подалечни. Денес разговорите се сведуваат на минимум. Некои обшти прашања кои не водат до продлабочување на некоја тема. На интернет користиме емоджи и стикери за да ги илустрираме нашите емоции, а всушност ние стануваме се повеќе празни. Живееме живот за кој ни е потребна Wi-Fi лозинка, не дозвола од постарите. Едноставно ние губиме чувство за почет кон нив и со тоа стануваме се повеќе себични. Во едно истражување се докажало дека со размена на пораки преку различни социјални мрежи дошло до зголемување на бројот на раскинување на љубовни врски. Но гледајќи од друг агол, овие социјални мрежи може да бидат уште поопасни за нашата безбедност,
споделуваме лични податоци на интернет, како што се адресата на живење, датумот на раѓање, локацијата каде се наоѓаме во даден момент и слично, тоа може да ни донесе огромна штета. На пример, некој би ги злоупотребил овие податоци за своји цели, па дури и да не ги споделиме овие информации во целост, некој повторно може да направи профил со лажен идентитет и со користење на наши фотографии и слично. Некои тинејџерки во Велика Британија и Садко обвинили Инстаграм за чувство на вознемиреност и депресија. Тоа го потврдила внатрешна студија која во јавност за прв пат се појавила и била објавена од Wall Street Journal, истакнувајќи дека Facebook е свесен како Инстаграм влија и ја влошува сликата на секоја трета тинејџерка. Мартина, овде би те прекинала, бидејќи тимот на афирмативците побараа право на реплика. Вака, велите дека социализацијата не треба да биде физички. Што да прават оние луѓе кога сме во ситуација кога не можеме да ги се социализираме во физички услуги? Дали поради војна, дали поради пандемија и така? Па, луѓето кои не можат да се социализираат, наместо го трошат времето на интернет и може да работат на подобрување на себе, да читаат книги, да спортуваат или едноставно да ја исчистат просторијата во која се наоѓаат. Интернетот има негативно влијание и со промоција на музика, филмови и видеоигри. Денес текстот на музиката промовира криминал и низок морал, што не наведува кон консумирање на дрога, алкохол и воедно кон девијатни однесувања. А слично и со филмовите. Ретко може да најдеме некои едукативни содржини во истите. Исто така може да бидат злоупотребувани и авторските права. На интернет... Мартина, овде повторно ќе те прекинам, тимот на афирмативците повторно со реплика. Во случај на злоупотреба на авторските права, авторите или артистите секогаш имаат право да поднесат тужба или жалба кон прекршителот на оваквата норма. Како санкции можат да се јават казна затвор, парична казна или пак загуба на работно место. Дали мислиш дека овие санкции не се доволни за заштита на авторските права? Па, авторските права го штитат само изразувањето на идеите, но не и самите идеи. Нормално дека тие се заштитени со закон, но и ние самите треба да ги заштитиме со тоа што ќе бидеме оригинални во нашата работа. На интернет, на социјалните мрежи, може се видат страни кои нудат производи на продажба, тоа се често производи како облека, козметика, апарати за домакинство и слично. Преку рекламирање со фотографиите се обидуваат да ги продадат, но обично се случува кога ќе порачиме нешто од интернет, тоа да не ги задоволува нашите потреби и нашите очекувања, односно тоа што ќе го порачиме не изгледа како на фотографиите ни доставуваат сосем различно. Постојат луѓе кои немаат доволно услови за преживување, немаат доволно пари за својата екзистенција и во ред истите тие луѓе да побараат помош. Се разбира, нели тие се воедно и социјални случаи. Еве, например, се бара помош дека им се срушил кровот, дека до дупките на прозорите има вентилација и сред зима им студи или пак нема доволно огревни дрва и многу други примери. И сето тоа е во ред. Целосно ги поддржувам овие луѓе и би сакала да им помогнам на било кој начин. Ама постојат луѓе кои злоупотребуваат оваа ситуација, односно тие може и воопшто не се наоѓаат во истата. Често тоа е примерот со тоа дека е потребна одредена сума на пари за лекување во странство, па така тие може да ги украдат парите на луѓето кои сакаат да помогнат и имаат добра намера. Цртаните филмови може би се интересни и го одвлекуваат вниманието на децата, но во нив би можело се крие и лоша страна. Еве, например, би го споменала цртаниот филм Убавицата и зверот, од кој произлекува порака дека ако некој човек е насилен, тоа не мора да значи дека не е добар. Секако и самиот цртан филм носи порака дека треба да се однесуваме со луѓето онака како што сакаме тие да се однесуваат со нас. Тоа се сосем јасно и прифатливо. Вашиот цркан, иако е насилен, груб и злобен, тоа не мора да значи дека во неговото срце не се крие добро. Но сепак во многу случаи тоа и не е баш така.
Таквата любов може да заврши фатално по нечи живот. Со тоа се надоврзувам и кон една поболна тема – насилство. Денес на интернет тоа се почеста појава како сајбер насилство. Преку пораки, коментари и повици некој се обидува да не омаловажува, да не се заканува и да не навредува, што би можело да доведе и до физички конфликт. Од неодамна дознав за случај во кој млада јутјуберка си го одзеде животот поради сајбер насилство. Таа имаше само 20 години, а повеќето луѓе кои коментирале под незините видеа ја навредуваа со зборови кои целосно би уништиле незината самодоверба. А што е најлошо, тие дори и посакуваа смрт на толку млада девојка. Па сметам дека интернетот се повеќе станува место каде се шири омраз и се создава мислење за личноста базирано врз основа на објавите и коментарите под истите тие објави. Благодарам. Добро, ти благодарам, Мартина. Одлично поведено излагање и однос на аргументите за негативното влијание на мас медиумите врз младите, а сега следи вториот афирмативен говорник, Сара Бојкова. Повели, Сара. Добар ден, јас сум од страната на афирмативците и ќе зборувам за позитивното влијание на мас медиумите врз младите. Мас медија значи технологија која што допира до масовната публика. Најпрепознатливи делови на масовните медиуми се дневните весници и магазини, радиото, телевизијата и интернетот. Совкупната популација вообичаено се подпира на масовните медиуми во врска со прашања поврзани околу политичките и социјалните случувања во светот. На луѓето им се потребни новости и информации за најразлични причини. Информираноста значи да се биде дел од нешто поголемо, да се биде конектиран со светот. Потребно е да знаеме што се случува во светот во кој што живееме и постоиме, да знаеме како да реагираме во одредени случувања. Веб страниците, весниците и модерните мобилни апликации помагаат во побрзо и полесно ширење на информациите. Информираноста не прави свесни за случувањата во политичката сфера, во и надвор од државата, промените во економијата, спекулациите во врска со покачувањето и паѓањето на цените на добрата, побарувања за предвидување на одредени професии и многу други истражувања во различни сфери кои што може да ни помогнат при креирање на нашата идеја. Сара, да бите прекинала, тимот на негативците има реплика. Сара, сакам да питам како да откриеме лажни вести. Секако, на толку овамни медиуми е сосема нормално да не идеме на лажни вести. Кога читаме нешто што не ни делува верливо, голема е веројатноста да зборуваме за лажни вести. Секако, социјалните мрежи, како што се Инстаграм, Фейсбук, дупа дури и Јутуб, имаат алгоритми кои што постојано се борат против лажни вести. Но тоа не е доволно, потребно и ние самите да знаеме како да се заштитиме од лажните вести. Пред се, кога читаме нешто, битно е да провериме дали се работи, дали читаме од официјална страна или пак не. Втора работа е битно да провериме кога е објавена статијата, бидејќи денешно време статиите многу брзо застаруваат и многу често можеме да читаме нешто што веќе е застарено и не е точно. И трета работа е битно да провериме дали да го провериме името на авторот, дали се работи за стручен новинар или пак не. На медиумите може да се најдат и најинтересни информации за спортот, идни настани, популярни новости и трачеви за познатите личности. И секако можеме да се информираме и за временската прогноза. Дали би било сончево, дали би врнало дожд или би веело снег. На тој начин можеме да испланираме што да облечеме, каде да отидеме и дали да понесеме чадор со нас. Во денешно време, во врска со случувањата со пандемијата, на интернет можеме лесно да се информираме за бројот на заразени, како и кои зони се најкритични. Можеме да се информираме како да се заштитиме, кои зони да ги избегнеме и каде да не патуваме. Видеоигрите по многу научни истражувања имаат докажано дека влијаат позитивно врз нас. Игрите ги зголемуваат умствените способности, подобрени вештини и логика за решавање на проблеми, поголема способност за извршување на повеќе задачи истовремено, побрзо и попрецизно одлучување, подобар вид, што значи внимавање на детали, подобрувањето на знаењето на странските јазици, тимска работа и многу други бенефиции. Овие способности се исто така потребни и во секојдневието при извршување на секојдневни задачи како што се возење на автомобил, наоѓање на вашиот пат во град преку мапа, извршување на повеќе задачи истовремено и друго. Сара, бите прекинала, тимот на негативците имаат право на реплика. Видеоигрите може би имаат и добри страни, но што ако оние кои што играат игри се однесуваат со лутина и нервоза кон оние кои се во нивно обкружување?
Истражувањето на Универзитетот на Нов Јужен Велс не откри дека видеоигрите влијаат негативно на тој начин врз играчите. Истражувањето откри дека оние кои што луѓето кои што често играат насилни видеоигри, дека се помалку погодени од вознемирувачки ситуации и дека реагираат реагираат посмирено во вознемирувачки ситуации. Видеоигрите често ве тераат да размислувате. Кога играте видеоигри, речи се секој дел од вашиот мозок работи за да ви помогне да размислувате на повисоко ниво. Во зависност од сложеността на играта, може би ќе треба да размислувате побрзо, да стратегирате или анализирате. Играњето видеоигри работи во подлабоките на вашиот мозок и го подобрува развојот и вештините за критичко размислување. Во играта имате цели кои што треба да ги достигнете. Откако ги достигнете, вашата целокупна благосостојба, тоа подобрува вашата целокупна благосостојба. Ова чувство на достигнување се засилува кога играте игри кои што ви носат трофеи или значки за одредени цели. Ова значи дека играњето на видеоигри може да влијае позитивно и врз вашето ментално здравје. Без оглед на видот, играњето видеоигри може да помогне во закрепнување од травма. Видеоигрите може да се делуваат како одскренување на вниманието од болка и психолошка травма. Исто така може да им помогне и на луѓето кои што се со ментални нарушувања како сериозност, депресија, PTSD и ADHD и други. Луѓето со шизофренија преку играњето на компјутерски игри можат да бидат тренирани во контролирањето на нивните халуцинации. Истражувачкиот тим, Институтот за психологија, психијатрија и неврологија на Кралскиот коледж во Лондон и Универзитетот Рохамптон вели дека техниката може да се користи да им помогне на пациентите со шизофренија кои што не реагираат на лекови. Луѓето во оваа состојба имаат поактивен слушан кортекс, што значи дека се почувствителни на звуци и на гласови. Сите 12 пациенти во експериментот секојдневно доживувале непријатни и заканувачки вербални халуцинации, што е чест симптом на шизофренија. За да се обидат да ги контролираат симптомите, од нив било побарано да играат и видеоигра додека биле под скенер на магнетна резонанса, користејќи свои ментални стратегии да ја предвижат компјутерската ракета и при тоа тие можеле да ја намалат јачината на надворешните звуци што ги слушале. Доктор Натаса Орлов од Кралскиот коледж во Лондон вели: пациентите знаат кога ќе почнат гласовите. Тие можат да ги почувствуваат, затоа сакаме веднаш да ја применат оваа помош за да ги намалат или целосно да ги запрат гласовите. Заклучокот од експериментот налага на тоа дека играчите, игрите можат да се користат при лечење на ментални болести. Нашиот тим заклучи дека масовните медиуми, доколку се користат правилно, би можеле да влијаат позитивно во сите сфери на животот на младите. Ти благодарам, Сара, и за твоето излагање, а сега давам збор на Илија Валаски, тимот на негативците. Здраво, јас сум Илија Валаски, јас ќе ги представувам негативните, јас сум ото ги представуваме негативните страни на масовите медиуми. Вестите са добри начин за известување. За разлика од пред неколку децени луѓето имаат полесен пристап до информациите. Но денешните медиуми не се независни. Тие го пренесуваат мислењето на елитата. Во 60-те години на минатиот век имало проект Владата на САД и големите медиумски куки пробуди да го формираат мислењето на тогашните наградените на САД. Официално тој проект е завршен. Според изстрачувањето од 2015 година од независни историчари и независни новинари се покажува дека тој проект никогаш не завршил. Во предходните две години бевме константно изложени на пандемија, каде што медиумите не константно известуваат колку заразени, колку починати има. Од април месец, според изражувањите на СЗО, од април месец оваа година, се покушува дека бројот на депресивни и на анциозни уги се има зголемено за разлика од пред две години. Се извинувам, Илија, тимот на альтернативците има реплика?
Вели дека имам премногу опетување со информациите, но дали би било подобро да живееме во свет каде што не сме информирани што се случува околу нас? Мислам дека треба да добиеме и заслуги за тоа што се случува во свет. Ама за мен според не е ОК секој час или секоја минута да имаме статистики колку заразни, колку починати има од корена. Според мен е ОК да се каже мишка, ама не е секој час и не е секоја минута. За време на изборовнување на пандемија ние сме константно постарци и под старк пред се за нашето здраве и за нашето издаването на нашите най-близки. С това ние едностан го минуваме нашето мислене, начинът на решанието. Ова исто така го комплицира постоянните, не в състоянните негативни мисли за COVID-19, кои сме изложени всеки час, по дори всекоя минута. За жал, во днешно телесни ние, кои ги читаме и кои ги консумираме, не са известувани тук за задържуване на маста Вели от познатия от психолог Логан Джонсон. Бидейки сензационалните вести ги прелепват читателите, медиумските куки се почето и почето читат информират за негативни вести, отколко за позитивни вести. Ваквото конзумиране може да биде доста щетно за нас и за нас и за нашето здраве. Бидеки конзумирането на такви вести с големова старост, с това едностанно нашето тело се чувства какво да е во война с това. Според студията от 2014 година от стара на независните доктори покажва дека луѓето, кои гледат вести, мислят дека имат по-голем брой на заболени личности од рак, негови они кои гледат, од они кои не гледат. Луѓето кои конзумираат вести имат генерално искривена перцепција за тоа што се случува со светот и што се случува со нив. Согледувајќи амоките на музиката, елитите ги мешува пръстите во таа сфера. Свесно и непредвидено метливо, почна да промовират криминал, дори и сата. Не знам, мајте, гледајки гениините идоли, все по-оки и по-оки се трудат да личат на мечовете ги пръстите во криминал, конзумирајки разноразни опорни субстанции и дори несвестно одени кон сатанизъм. Трудното обявено во 2003 година, журнал персоналите на Social Psychology, обяви дека музиката може да потикне агресивни мисли и чувства. За време на 5 експерименти со 75 женски и 70 мажки студенти се покажува за они кои слушане несилна музика, се по-оки чувствували неприятелски онос. И ја овде биде прекинала, тимот на афирмативците имаат право на реплика. Дали мислиш дека филмовите имаат влијание врз твојата перцепција и вкус на музика и доколку да, како филмовите прават да се чувствуваш во врска со музиката? Да, не имат. Пред се големо внимание ќе наведам мој личен пример, гледајќи го филмот Кејдж Файтер, искрено ми е сак да го учествувам во неадекватни борби. Музиката беше рап и хеви метал, така што гледањето на филмот се беше по-агресивно и по-агресивно од моја лична страна. Но тук постои исто така проблем, по-голем проблем, бидејќи едноставно таквите филми и таквата музика не трябва да се да гледам още по-агресивни филмови. От предходната студия се покажа дека едноставно слушањето на насилна музика и на насилни вести, и гледањето на насилни филмови, едноставно не трябва по-агресивно да размислуваме и по-агресивно да ги изрушуваме нашите секундивни обрски, како например луѓето, кои слушале насилна музика, едноставно много
повесено ги решава с кодемоторски, например, отчитани на тежки зборови, общо отчитани и решавани на некои по-тежки задачи. Що така се случва, ако почнеме да слушаме песни, кои са по-пълни со негативни, докато се сугерират дека симптомите на депресия, извинете, и луѓето, кои константно слушат тази музика, имат голема склонност да загубят в обезна на негативно разносуване. Ярко от кога тия няма никош да музикат. Сепк е неща, тоа се нещо дека неща музиката им прави да се чувстват все по-лошо и по-лошо, да имат доста църни мисли. Според Music 360 се опакнат на студия, покажува дека луѓето недавно слушат 26 часа на недавно музика. Тоа значи опросък 4 часа дневно. Ако е неставно нашето ментално здраве, ако ние сме в лошо ментална состава и неставно слушаме депресивна музика, тоа да биде фатална комбинация. Мас медиумите имат доста негативно влияние върз нас и трябва да внимаваме како ги користаме тия медиуми от инвестико информация е добре информация, дека едноставно тая информация не е напишена за нас да направим некоя позитивен напротив. Тая информация е напишена за да направим на нас щета. Да благодарам, Илия. Денес сите говорници беа навистина одлични во своето говорење и ги исцрпија сите аргументи за и против. Така, од тимот на афирмативците, од оно што можеме да сумираме, дека од тимот на афирмативците, кои тврдат дека мас медиумите имаат позитивно влијание, споделиат дека мас медиумите, со мас медиумите се возможува да се пренесуваат информациите веднаш и на полесен начин. Понатаму истакнаа дека тие се користат за информирање, едукација и забава, се возможува да се формираат фондови за поддршка на оние на кои што има најпотребно, го потенцира и позитивното влијание на видеоигрите, како можност за развивање на логиката, подобрување на странските јазици, тимската работа, а исто така истакна и спомена истражување кои што се направени за позитивното влијание на мас медиумите. Додека пак тимот на негативците ги истакна следниве аргументи во прилог на негативното влијание на мас медиумите, тие истакна дека мас медиумите, односно социјалните мрежи, стварат зависност кај младите, дека мас медиумите може да бидат користени како начин за злоупотреба на личните податоци, дека истите може да придонесат за злоупотреба на авторските права, истите може да бидат користени и за пренесување на лажни информации, го потенцира постојаното ширење на негативни информации преку мас медиумите, кои што може да влијае врз расположението кај младите, како и го потенцира негативното влијание на слушањето на модерна музика врз младите. Од тука само би сумирала дека денес имавме навистина неинтересна и плодна дебата.